Драги мои, магични мои луѓе, добре дојдовте на Уналум Тарот страницата и на Уналум Тарот канал. Јас вас сите ве поздравувам и од сето мое срце ви се заблагодарувам на секој ваш енергетски дел внесен на мојата страница и на мојот YouTube канал. Се надевам дека сите сте во добро расположение за да ви соопштам една огромна порака, која се надевам дека денеска некому е веќе во примена или пак ќе стигне во примена. Енергија која што се надевам дека овие пораки ќе станат утемелени кон сите вас и ќе ве држат во енергија да сватите, разберете, да земете смерница за ваш случка, настан или пак енергија која што се одвива во сами вас. Ова ќе бидат пораки кои што ќе ви донесат вредност во вас сами, но и ќе ве изнесат од енергија која што се надевам дека ќе сакате да трансформирате. Денешната порака од тарот картите, ова се животни тарот карти кои што се базираат на вашиот живот во енергија на случки, настани или пак во сами вас. Оваа порака денеска ни носи огромно исцелување, но и случка која што се одвива токму сега за некој од вас или пак е во енергија да се одвие до крајот на овој ден. Моментална ситуација која што јас можам само да ви честитам за една убава енергија која што рефлектира од овие пораки од мојата Уналум Тарот страница или пак мојот Уналум Тарот канал. Денешната порака гласи: Вие сте храм, почитувани мои, вие сте храм. Енергија која што вие имате внатрешен храм, внатрешен храм на убавина и внатрешен храм на ваша енергија. Вие сте внатрешен храм кој што градите една огромна енергетска вредност, која што ја носите со благодарност во себе, благодарност до универзумот кој што ви ја дал вашата природна енергија да бидете благословени во енергија на состојба, внатрешна молитва или пак моментална енергетска ситуација која што ќе се базира на све што е изобилство во вас, енергија да вие денеска се отварате со поглед кон светот и отварате срчаната чакра, подарувате отвореност, како што и ја вам ви ја подарувам мојата отвореност кон сите вас. Енергија да некој од вас денеска биде во една заслужна и долго очекувана материја или пак енергија која што и вика: Ви честитаме од универзумот за вашето достигнување, за вашето исцелување, за вашиот внатрешен храм, кон благодарност, со благодарност кон универзумот и вашата отвореност. Да вашето достигнување веќе го осеќате, веќе е во ваша внатрешно, во вашо внатрешно чувство. Енергија да вашето внатрешно чувство е во енергија да вашето достигнување е во ваш напредок. А тоа е енергија која што ќе се базира на благодетност, енергија да вашето изобилство или пак вашата работна енергија која што ја имате, ја доживувате, ја стварате, ја негувате, ја растете во себе. Е, сега универзумот ви ја возвраќа во напредок на работно поле, напредок на љубов, во напредок на ваш енергетски дел, животен дел, каде што и некои моменти ви биле скриени, ви биле во енергија да не сте можеле да резонирате со некои ствари, или пак во енергија да не сте можеле да послушувате некои енергии кои што ви ги доловуваат моменталните синхроницитети преку луѓе, настани, моментални случувања или пак енергија која што се надевам дека сте ја барале во вас и сте ја пронашле, вашата отвореност. Енергија да вашата отвореност биде кон универзумот и светот, кон спроти вашиот љубовник или пак кон спроти вашиот соработник. Енергија да биде отвореност кон вашата работна состојба или пак да бидете отворени кон новата 2026 година, која што ги најавува и овие типични промени кои што се одвиваат денеска за некој од вас. Енергија да сватите и разберете колку сте благодетни и колку сте благодарни на вас сами и на енергија да универзумот ви донесе можност да бидете во една енергија која што вели: „Имам вера во мојот живот.“ И се надевам дека некој од вас и оваа енергија ќе ја изрече од својата милозвучност, од својата уста која што вели: „Стварам додека говорам.“ Енергија абракадабра, моментална ситуација која што вика: „Имам верба во мојот живот, во животот пред се, затоа што универзумот ми го подари онака како што и треба да го живеам.“ Моментална ситуација која што вашите стравови ги елиминирате во комплетност. Енергија да бидете во ваша асертивност и да бидете во ваша автентичност. Некому денеска ќе искажете дека го љубите вашиот живот, дека го сакате вашиот живот и дека вашиот живот ќе биде во напредок, и тоа во перфектно време, како што и доликува за некој од вас. Ова е огромен благослов од универзумот кој што денешната порака ви ја носи преку овие животни карти и овие ангелски оракл карти, кои што се надевам дека денеска некои ќе доживеат успех на работна енергија, ќе доживеат моментална ситуација, напредок во љубов, кариера, во својот живот, во енергија да исцелат болест, состојба која што овие состојби сте ги предизвикале уште претходно во изминатиот период, но сте се бореле макотрпно да се отворите за да си ги сознаете вашите аномалии кои што сте ги имале во самите вас, во вашиот енергетски код, кој што денеска некој комплетно ќе ја искаже оваа реченица: „Имам верба во животот.“ Во право време, перфектно време, а тоа време е сега, денес, кој што нема повеќе да се повтори. Јас на вам, кои вие, сите вие, сте во огромен благодетен напредок во својот живот, кој што денеска добивате напредок во својот благодетен живот, кој што ќе изговорите дека вашиот живот е во енергија да верувате во сопствениот живот, во сопственото јас. Јас ви честитам и ви посакувам дека вие сте во право време и во сегашно време, енергија дека ќе се едноставно соочите со настан кој што ќе бидете во енергија да се спознаете и дознаете самите себе колку сте вредни за сопствениот живот. Енергија да добиете огромна волја да љубите, да стварате, да бидете во ваша автентичност во перфектно време, кое што ќе биде во енергија да вашата промена, прва промена која што ја правите е токму сега, денеска, и нема повеќе да се повтори. Се гледаме во некоја наредна порака. Поздрав!